Ги зема куфирите и излегува од затвор, од најголемиот затвор во Македонија и Дризовот, вкупно 1754 затвореници, со законот за амнистија опфатени 1438 лица. Некои ќе излезат на слобода, а на некои пак ќе им биде намалена казната. Вчера вечер од овој затвор беа ослободени дел од нив, а други ќе излезат и утре. Нивната среќа беше видлива веднаш по напуштањето на затворот. На гзој, по мир кан лан ни нумар т мазда ме санжи, се нуки кан прек ме гат лиджин. Ме ќе се каде ни нумар и маз ошт ме па фајшом мренда, ке ме бурт пар јет шом па фајшом. Да ме сан и кан калю кат 12 вјет мренда, е да лан нук дијет аз жо пар фати на тина. 3 вјет е ни муј, са те кон ба. Са ја фаден? По оне моментариш, кум по сада катар ја дете ремфон, ама шучир амнистија на лиран. Ча ме дојне пар кат хапче вриса? Вала шум мир, шум мир. Ама да се таш да промисла од кушет на се да разум. Па. Шум мир вала. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски вели дека обврска на полицијата да се грижи за безбедноста на граѓаните и равниот ред, додека државата треба да обезбеди разни методи за слободените затвореници да не го повторат делото поради кое биле осудени. И секако дека државата треба да предвидува и посебни механизми и програми кои што овој сегмент посебно ќе биде значен да се ресоциализираат и вратат овие луѓе во нормален живот. Секако, полицијата е должна да се грижи за редот, за мирот и за безбедност на граѓаните на Република Македонија, без разлика за кој граѓани станува збор. Овој граѓанин вели дека за неговиот пријател да излезе на слобода, покрај законот за амнистија, морал да даде и подкуп. Имам пријатели во Идризово, имам пријатели во Шутка, меѓутоа, за да излезат, тоа е документовано, за да излезе, треба да даде рушвет. А рушвет е турски израз, турски реч, треба да плати. Најмалку 2000 евро. Тоа е, само не ги кажуваат каде одат тие парите. Шесто што ги амнестира, под наводници амнестија, пута 2000 евро, тоа е голема пара. Дали во буџет на Република Македонија оди или во буџет на Оливер Спасовски? Отворено да му го пренесете на него. Денеска од затворот во Куманово не излезе ниту еден затвореник. Според директорката на овој казнено поправен дом, се очекува в петок да пристигнат судските решенија за ослободување на затворениците кои се офатени со амнистијата. Габурго и Куманово спеседијат е трето бургосур до тоа газоин лирин си пас лиджи до амнистис. Си пас дрејтори се бургот, дуј јан лируар мбрам, кур се спеседијат е ньет тјерат пресин вендимет джукатаве пр каце че то лирохен сод осе несер. Според Министерството за правда, од затвор ќе бидат ослободени 670 лица на државно ниво, додека на 3097 ќе им бидат намалени казните за 30%, согласно законот за амнистија кој стапи на сила на 26 јануари.